Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите. Американскиот председател и се обрати на нацијата со информација дека е убиен терористот број 1, лидерот на исламската држава, Абу Бакар Албагдати. Македонските градови Куманово и Скопје викендов на светската топ листа на најзагадени места. Разногласие во партиите за промена на изборниот модел до изборите во април. Почнуваме со планетарната вест дека е убиен лидерот на исламската држава Абу Бакар Албагдати. Американскиот председател Трамп и се обрати на нацијата при што соопшти дека е убиен светскиот терорист број 1, а дека е убиен токму Албагдати било потврдено и со ДНК анализа. Last night the United States brought the world's number one terrorist leader to justice. Abu Bakar Al-Baghdadi is dead. Вака го почна американскиот председател Доналд Трамп обрекањето до нацијата, сообштувајќи ја веста која денеска го обиколи светот дека првиот човек на злосторничката и озлогласена исламска држава, Абу Бакар Албагдади, е мртов и дека за тоа има сериозни докази направени со ДНК анализа. Тоа е тој, уверено потврди Трамп. Во јавното експлике, американскиот председател ја објасни акцијата на американските специјални единици во Сирија, која следела под двонеделно снимање на теренот. Истата ја оцени за неверојатно професионално изведена, дека во неа од куќата биле изнесени 11 се деца неповредени, но дека за жал 3 деца Албагдади успел да земе со себе и загинале заедно со него во тунелот во кој тој се разнел со експлозивен елек. Трамп во своето обраќање рече дека 100% САД го уништиле калифатот на Багдади, дека исламска држава не била свесна за тоа што се впушта и дека тој бил болен и расипан човек, злобен и насилен и умрел на злобен и насилен начин, но не како херој. Whimpering, screaming and crying. Трамп во обрекањето истакна дека за операцијата знаеле и Русија, Ирак и Турција и дека тие се однесувале одлично, но дека европските нации биле огромно разочарување поради тоа што не ги примиле заробените борци на ИСИС. Моите луѓе многу звонеа и велеа, земете си ги вашите борци на ИСИС, рече тој. Тој ги издвои Франција, Германија и Велика Британија и дека американските даночни обврзници нема да плаќаат за да ги чуваат борците на ИСИС од други земји. Во меѓувреме, светските агенции лиферуваа и фотографии на кои се гледа како во Белата куќа била дочекана веста за убиството на Абу Бакар Албагдади. Македонските градови Куманово и Скопје викендов ги освоја првите 10 позиции на глобалната листа на најзагадени градови во светот. Куманово вчера и завчера беше на првата позиција, а Скопје денеска е на 10-та. И во двата града загадувањето е неколкупати повисоко од дозволените параметри. Во Куманово вчера PM10 честичките беа и над 1000. Кумановци открија дека енормната загаденост била поради загревањето со фосилно гориво на Кумановската болница, пошто се обидоа да исчистат со прскање аеросол. Досега владите донесоа неколку планови за чист воздух за справување со загадувањето и низа мерки, но велат потребно е време за сите тие да дадат резултати. Дотогаш останува да го гледаме неславниот рекорд на глобалната мапа на најзагадени средини. Околу загадувањето, покрај институциите и индустријата, во еден дел влијаат и навиките на граѓаните, кои тешко се искоренуваат. Во следниот прилог Игор Манасиевски известува за потенцијалната опасност, но и реалната по животната средина, од палењето на остатокот на нивите пред есенската сејдба од страна на земјоделците. Хрватите смислиле начин како земјоделците на своја рака сами да не ги палат стрништата, со тоа што ќе бидат казнети со недобивање субвенција. Топлите есенски денови се погодија, па забрзано финишира жетвата на оризот. Но со прибирањето на родот, веднаш започнува и една од најдеструктивните појави – палењето на стрништата. Оризовата слама има поголем процент на лигнин, заради што потешко се разлага во почвата. И земјоделците, за да не прават дополнителен трошок да ја изнесуваат од нива, се одлучуваат за најлошото можно решение – палењето. Иако несвесно со тоа сами на себе си прават огромни штети. Најголемите штети се тоа што со палењето се уништуваат микроорганизмите кои се наоѓаат во површинскиот слој на почвата,
кои заедно со хумусната маса и азотот кој ќе согорат, се онаа компонента која дава поголем рот и почвата се деградира во се послабо плодна. Со палењето се уништува и живиот свет и се нарушува биодиверзитетот, а облаците чад кои се издигаат над Кочанскиот регион ги дишат децата и внуците, токму на земјоделците кои ги палат страништата. Секако има негативни последици, тоа бидејќи со тоа се уништуваат оние микроорганизми и се уништува азотот кој што се наоѓа таму и заради тоа потоа треба дополнително да се вложуваат повеќе пари, средства во вештачки ѓубрива, азотни ѓубрива, се надополни тоа што е изгубено, така што се зголемува и трошокот кај земјоделецот за производството на ориз. Исто така, ако зборуваме за азотот, тука се ствара, која доаѓа во допир со водата во атмосферата, се ствара она азотна киселина и тука доаѓа до појава на оние кисели дождови кои што предизвикаат други штети потоа. Сите експерти се воедно сложни дека со палењето нема никаква корист земјоделецот, туку само штета си прави на своите ниви и на својот џеп. Палењето оган е само навидом добар слуга, но е лош господар. Неконтролираниот оган лани за малку ќе дигнеше во воздух бензинска и плинска пумпа близу оризовите полиња, а е сериозна закана за имотот и животот на соседите, на тие што свесно ги палат страништата. Иако има законски казни, кај нас тие не се практикуваат, но затоа пак во Хрватска моделот на условни субвенции дава одлични резултати. Таму, ако палиш страниште, единствено што ќе изгори се парите од субвенциите. Според нивниот правилник за управување со жетвени остатоци, кој кај нас недостасува, субвенции може да земе само земјоделец кој не ги пали жетвените остатоци. Вчерашниот протест на земјоделците во Скопје и натаму тема на партиските пресови денеска. За СДСМ и натаму протестот бил организиран од ВМРО. ДПМН е зашто според нив земјоделците немале објективна причина за реакција, бидејќи во овие 2,5 години били исплатени 314 милиони евра субвенции за сите гранки. Вчерашниот партиски собир недостасува вестинските земјоделци. Наместо на нив, јавноста вида истакнати партиски функционери, председатели на местни комитети, на обштински комитети, на Неготино, на Радовиш. Поранешен директор на подрачната единица на Македонски шуми во Струмица, семејства на претеници на ВМРО-ДПМН, вработени во државни институции кои глумеа лажни, загрижени земјоделци. Вистинските земјоделци немаат причина да протестираат, затоа што до сегашното искуство го потврдува партнерскиот однос и грижата на владата на СДС, предводена од СДСМ. Од ВМРО-ДПМН негираат дека протестот бил во нивна организација, иако во него учествувале можеби и нивни членови, како што учествувале и членови од СДСМ. ВМРО-ДПМН и денеска реагира дека полициското обезбедување на протестот било пренагласено. Земјоделците го живеат нецрниот период во овие 29 години македонска држава. Големиот одзив и покрај полициските сили и притисоци на Заев и Спасовски покажуваат колку е тешка маката на македонските земјоделци. Субвенциите не стигаат до крајниот земјоделец, а целиот сегмент е во рацете на локалните моќници кои печелат на маката и трудот на работливите земјоделци. Но земјоделците го кренаа гласот и нема назад. Зоран Заев вчера и нареди на полицијата и на Спасовски да спречи земјоделците да го издадат својот револт против ненародната власт, кој три години лаже и манипулира со нивниот труд. Посе изгледа тешко дека на престојните избори на 12 април ќе соди со нов изборен модел, со што пропаѓаат надежите на малите партии досвојат по некое пратеничко место. ВМРО-ДПМН е песимист дека би можело да дојде до изгласување на измените, наспроти оптимизмот на Заев дека има време. Партиите дискутираат на оваа тема, но се чини попуст. Ќе ги бирали Македонија на 12 април пратениците по нов изборен модел. Иако се формираа работни групи, се водеа преговори меѓу најголемите политички партии, сепак досега не успеа да се најдат на иста страна и да се направи измена на изборниот законник со цел по голема демократизација на изборниот процес. Од најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН вела дека на два месеци пред формирање техничка влада неможно е да се влезе во промена на изборниот законник за да се менува моделот за избор на пратеници. На само два месеци пред техничка влада и пет месеци пред
избори, практично е невозможно да се носи нов изборен модел. Ние како ВМРО ДПМН составивме тим за преговори од нашата партија и му дадовме шанса на процесот. Меѓутоа, власта е таа која што покажа незаинтересираност, буквално на сите преговори, односно на сите преговарачки маси за разноразни закони кои што требаше да се донесат, а нормално не им одговараат нив. Во ВМРО ДПМН ставот е дека треба да се врати мнозинскиот модел, додека владеачката СДСМ нуди отворени листи и една изборна единица. Премиерот Заев по лидерската на која беа договорени изборите напролет изјави дека има време до изборите да се вметнат препораките на ОПСЕ ОДИХР, но и за договор за промена на изборниот модел. Таквиот датум не определува можност и да разговараме за изборниот модел. Јас како председател на најголемата политичка партија во државата останувам на ставот дека треба државата да прави исчекор кон демократизација на процесот. Уште еднаш напоменувам, за Социјалдемократскиот сојуз е прифатливо една изборна единица како изборен модел, а исто така е прифатливо и отворени листи. Но не сите се согласуваат дека се потребни измени. Дуи сметаат дека сегашниот модел со 6 изборни единици не е доброто решение. Додека Алијанса за албанците предлага формирање на 8 изборни единици. Неодамна група на пратеници, но и неколку мали партии побараа вклучување во преговорите за измена на изборниот модел со прецизно барање Македонија да биде една изборна единица. Образложението е дека со овој модел собранието ќе добие поголема партиска разноликост, што директно ќе влијае врз поефикасно извршување на функцијата на парламентот и поголема демократија. Покрај за изборниот модел и натаму само на ниво на идеја е предлогот за некаков одговор исто така во форма на декларација на бугарската декларација со условувања во пристапниот процес за Македонија. Партиите по минато неделната средба кај председателот Пендаровски се обединија околу потребата за институционален одговор, но за сега нема уште ништо. Јана Јосифовска и за тоа докаде се консултациите околу Гоце Делчев во Македонско-Бугарската експертска комисија. Предлогот околу кој што се обединија политичките лидери на последната средба кај председателот Пендаровски за донесување на декларација која ќе биде реакција на таа од бугарскиот парламент, се уште остана само на идеја. После тој состанок партиите не седнале да се договорат во која форма и каков ќе биде тој акт, иако сите се согласни дека треба да има некаков одговор, но и дека треба да се внимава на вордингот и на содржината, за да не се нарушат добрососедските односи. Ваков документ секако нема многу да им помогне на историчарите во стручните дебати на Македонско-Бугарската комисија, но сепак би требало да значи дека Македонија не останала нема на острата реторика на Бугарија со Собраниската декларација, во која со серија услови се најавува можна блокада на земјава на патот кон ЕУ, а во истата се наведува дека не смее да се споменуваат македонскиот јазик и бугарскиот фашистички окупатор. Историчарот Петар Тодоров, кој е член на Македонско-Бугарската комисија за историски и образовни прашања, во интервју за Радио Слободна Европа, вели дека барањата од Бугарија се неприфатливи и дрски за македонците, но македонските политичари се тие кои што треба да најдат начин како да одговорат. Мислам дека историчарите се покажале секогаш како лоши политичари и нели обратно, а дека треба да има еден одговор на тие барања кои се неприфатливи, дрски, безобразни, навредливи за чувствата на етничките македонци, особено прашањето на јазикот и на етничкиот идентитет, но сепак мислам дека тоа е работа на политиката и политичарите треба да одлучат како и на кој начин ќе одговорат на таа рамковна позиција на бугарската влада. Тодоров дополнително бугарската декларација ја толкува како притисок кон Македонија, но според него тој притисок нема да вроди со плод. Европската група АЛДЕ во Европскиот парламент, во која и групата во која членува францускиот председател Макрон, на Конгресот во Атина изгласа резолуција за датум за преговори со Македонија и Албанија. На Конгресот учествуваа представници од Македонската либерал-демократска партија Милевски и Кирјас. Јован Јорговски. Европските либерали очекуваат со резолуцијата за европската перспектива на Македонија да го променат ставот на францускиот председател Емануел Макрон. Подпредседателот на Европските либерали Емил Кирјас вели дека целта со резолуцијата е да се докаже на партијата на Макрон, која е дел од коалицијата на либералите во Европскиот парламент, дека тие цврсто стојат за дотворањето на преговори со земјава. Нашата цел е да се упати јасна порака дека либералите недвосмислено стојат зад
веднаш започнување на преговорите. Тоа може би и не било доволно јасно од страна нашите коалициони партнери во Европскиот парламент, односно од страна на групата на Републиката во движење, на председателот Макрон. Се надеваме дека во наредниот период ќе успееме да влијаеме. Во меѓувреме, десетина дена по француската блокада во Брисел не стимнуваат реакциите на странските медиуми. Грчкиот вестник Real News пишува дека блокадата на Макрон за Европската единина на земјава е шлаканица за целиот регион. Во текстот се анализира испроведувањето на преспанскиот договор. Директното прашање што произлегува затина е имплементацијата на договорот од Преспа. Ерга Омнес виси во однос на државните документи на Северна Македонија, што се издадени пред ратификацијата на договорот, бидејќи предвиден е преоден период што е поврзан со отварањето на пристапните поглавја. Јасно е дека без датум за почеток на пристапните преговори, Скопје нема никаква уврска за промена на документите. Токму спроведувањето на преспанскиот договор на овој пат од грчка страна, министерот за локална самоуправа Горан Милевски најави дека ќе го покрене наследната владина седница. Мораме да констатираме со жалење дека дел од преспанскиот договор од нивна страна не е испочитуван. Исто така, враќајќи се со возило од Атина кон граница, ние не видовме ниту една табла со новото име Северна Македонија. Се уште стои понижувачкото име Скопија и се разбира и овој дел од договорот не е испочитуван и ние апелираме веќе на првата следна владина седница на која што ќе присуствувам, јас ќе побарам од министерот за надворешни работи да интервенира. Во поглед на патните знаци, досега во неколку наврати од грчка страна имаше најави дека тие ќе бидат променети со новото име на државава, но без при тоа да се прецизира кога тоа би се случило. Еден од условите на македонскиот пат кон Европската унија е бришењето на сите оние криминално клиентелистички врски во институциите кои му штетат на општеството. По извиканоста на поранешната убака со прислушувањето, МВР пристапува кон процес на ветинг. Дали процесот ќе донесе вистинска професионализација? Разговаравме со професорот Никола Дујовски. Меѓу другото, и дали изборите би наштетиле на процесот кој што туку почна? Јана Јосиповска разговараше со професорот Дујовски. Дали евентуално сега веќе најавените избори сметате дека би можеле да влијат врз процесот за ветинг? Работната група предложи, но тоа беше пред отприлика еден месец, дека законското решение би можело да биде подготвено за владина процедура некаде до крајот на март. Што значи дека ние со слично темпо ќе продолжиме со работа и понатаму. Изборите, да, ќе влијаат, меѓутоа само од аспект на собраниската процедура, бидејќи во периодот пред изборите, нели, собранието ќе се распушти, но веднаш по формирањето на новата влада и по почетокот на заседанието на новиот парламент, очекувам дека како една од првите точки која што ќе биде разгледуване, ќе биде и законот за спроведување на ветинг во Министерството за внатрешни работи. Но што се однесува до реалното спроведување, за тоа е потребно многу повеќе. Тука мислите на техничката подготвеност? На техничката, меѓутоа и на човечките капацитети. Да почекаме, се уште е рано, да видиме што законот ќе предвиди во смисла на комисија, каков ќе биде нејзиниот изглед, од кои луѓе ќе биде составена, но најмногу од се веројатно ќе биде во прашање техничката можност за спроведување, затоа што станува збор за сите вработени во Министерството за внатрешни работи кои што во одреден временски период ќе треба да поминат низ процес на проверки, најмногу ќе ни одземе и време, а и ресурси веројатно проверката на имотната состојба. Затоа што целта на работната група е да предложи модел кој што нема да се задржи само на проверката на имотната состојба, туку да одиме и во испитување, таму каде што ќе се покаже како неопходно. Во овој момент државните институции не располагаат со соодветен капацитет за брз одговор на таквите барања. Сега во овој момент проверките траат на вистина долго, па за еден функционер може да траат и повеќе од половина година. Затоа веројатно повеќе знаат во Државната комисија, меѓутоа бесмислено е да одиме со проверка на имотната состојба на 10.000 полициски службеници и тоа да го правиме дописно по пошта на различните институции. Што велат искуствата кои што може би ги пременувате, а се земени од дел од европските земји во однос на овој процес со ветингот? Како вас ви изгледа, дали конечно на ваков начин може да се направи на некој начин чистење, односно раскинување на оние полициско-политички врски што години наназад знаеме, меѓутоа сепак нема официјални потврди во јавноста, и како би го искоментирале она можеби иницијатива на Европската унија, односно незадоволство, негативно мислење во однос на ветинг во судството?
Една од целите на ветингот во полицијата е професионализацијата. Тоа дефинитивно ќе помогне. Јас сум уверен дека нема да стави крај на негативното однесување кај полициските службеници, на нивните контакти со политички партии, со криминални групи, со економски интереси и така натаму. Меѓутоа, силно ќе помогне затоа што ќе бидат поставени границите до каде може да се оди во полициското однесување, па дури ако сакате во приватниот живот. Мислам дека ваквиот процес ќе помогне и да се подигнат стандардите на полициската работа. Тоа е особено важно сега во период кога треба да го подготвуваме општеството за едни посериозни реформи и за посериозен исчекор кон европските интеграции. Искуствата велат дека ваквиот процес треба да ќе биде корисен само доколку биде постојан. Не правиме збор за ветинг кој што ќе се спроведе сега веднаш и повеќе не. Напротив, ова ќе биде континуиран и повторлив процес кој што ќе има за цел е после првиот ветинг да му остане во траен квалитет на Министерството за внатрешни работи. Факт е дека во Министерството за внатрешни работи ќе се соочат со намалување на бројот на вработените, како резултат на тоа што дел од нив нема да ги поминат проверките, меѓутоа тоа се други политики за кои што треба да мислат други органи. Тоа беше се во вестите. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.